премиере прв пат на 26. јуни 2018 година кажавте дека Македонија добила датум, тоест објавивте селфи од авион. Потоа уште неколку пати кажавте дека Македонија добила датум за старт на преговори со Европската Унија. За вчера да кажете дека се разочаран од Румен Радев, бидејќи немаме датум. Кога Македонија, кога ќе го има тој датум? Колку сте интересни со овие прашањата?